Само малку повеќе концентрација и залагање им фалеше на играчите на Осогово за во петото коло да забележат победа и да останат во самиот врв на третолигашката табела. Иако за Лозово заминаа со надеж дека ќе прокнижат уште три нови бода, сепак екипата на Работник со дефанзивна игра ги надмудри и заедно со среќата која беше на нејзина страна, стигна до минималната победа од 2:1. Овој пораз на жолто-сините доаѓа во време кога водечките Беласица и АК одиграа нерешено на гостувањето во Штип и Делчево, па значењето на бодовите ќе беше со посебен ефект. Во Делчево, Брегалница голак против АК одигра 1:1, а во Штип со истиот резултат заврши средбата помеѓу Баби и Беласица. Тиверија во Струмица ја совлада Слог 1934 со 2:1, а Овчеполе ја растури Каменица Саса со 7:1. 14 октомври 1946 на свој терен беше декласиран од Напредок Здравје со 1:5. Сега АК е прва со 11 бодови пред Беласица и Напредок Здравје со 10. Осогово со натпревар помалку го дели третото место со освоени седум бода. На дното се Работник и Слог 1934 со по три бода, а 14 октомври 1946 е без освоен бод. Во среда Осогово во Кочани ја пречекува екипата на Брегалница.